Добра ви вечер на сите што се вклучувате. Да се вклучи и Симон, за да може заедно да го започнеме разговорот. За сите што се вклучувате сега, ќе ве замолам за малку трпение, за да може Симон да ни се придружи. Симон, здраво. Здраво, здраво, Бубе. Јас те слушам добро. И јас супер те слушам. Супер, мислам дека технички сме добри. Само јас не те гледам, нели? Не знам дали е до кај мене, дали е... Да, јас те гледам, а и од претходни искуства знам дека се случува така, едниот да не може да го гледа другиот, а и Сабрина, која не гледа во моментот, ни врати во порака дека не гледа и двајцата. Супер, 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 супер. Одлично. Да. Мислам дека, да, полека ни се вклучуваат пријатели кои што не следат на Инстаграм и секако и снимката ќе биде зачувана и ќе може да ја погледнат и тие кои што во моментот не може да не гледаат и полека може да си почнеме со нашиот разговор, кој што ни беше најавен на темата „И јас сум“. И да, може да го започнеме нашиот разговор со тоа што, еве, малку ќе им доловиме на нашите гледачи кои сме, како јас и ти се поврзавме и како денес сме тука за да им го прикажеме тоа што денес заеднички го работиме преку невладината организација „И јас сум“, заедно со останатите членови од нашиот тим. Накратко, моето име е Љубица Стојановска, за тие што не ме познаваат. Јас сум дел од тимот на невладината организација „И јас сум“. И моментално сум вклучена во невладината организација активно, како координаторка на една активност за која што може малку подоцна да ви раскажем со Симон што е тоа што го работиме преку организацијата и кои ни се актуелните активности кои што ги имаме преку неа. Јас и Симон имаме една поврзаност долгогодишна, да, која што еве денес не поврзува на еден друг начин. И многу ми е драго што сето тоа што сме го поминале низ изминатите години, што сме го стекнале како искуство, како знаење, денес може заеднички да им го приложиме на јавноста, со сето она што го знаеме и што го имаме стекнато како искуство. Симон, повели, да, едно кратко претставување за тоа кој си, зошто денес сме тука, зошто ја избравме оваа тема за разговор. Повели. Да, да, фала, Бубе. Ова ми е прв пат да правам некаков Инстаграм лајв и да, прво искуство. Да, многу интересно тоа што го спомна и баш ме наврати на тоа дека нашата релација датира од тоа дека јас и ти уствари сме први братучеди и како деца го почнавме ова наше животно патување, за кое што сум му благодарен на универзумот кој што не спои, и мислам дека ние сме двајцата во фамилијата кои што споделуваат најмногу сличности. Една од тие сличности е тоа да си откриеме нашата мисија, кои сме и зошто сме, и мислам дека на дел од тој пат јас и ти двајцата стварнаме дека дел од тоа што сакаме да го направиме е да бидеме у сервис на луѓето. Секој еден човек е у сервис на луѓето, али кога поставуваш намерата и кога се предаваш од срце, мислам дека дава една поширока можност да бидеме ветер на други луѓе околу нас. Е, сега многу интересно тоа кога викаме други, се поврзува и со самото име на нашата организација Јас сум, кој што всушност се поврзува со таа наша идеја на тоа дека јас сум јас, јас сум ти, ти си јас, а ние сме едно. Затоа што тоа што нашата душа го чувствува и верува е дека ние потекнуваме од еден исти извор и мојот успех и мојот пораз и мојот пат е дел од колективниот пат. И дека мојот успех не може да биде толку релевантен ако не е балансиран со колективниот успех. Да. Така да, главната идеја на Јас сум е како да го видам проблемот на едно лице со попреченост, без јас да бидам лице со попреченост, а сепак да му бидиме ветер на грбот. Ветер во грбот. Затоа што секој заслужува да има животно искуство. Ние не се бориме за идеални општества, се бориме за тоа да секое лице има можност да помине низ овој живот на еден достоен начин, да може да искусува нешта и да создава и да остава некакво наследство. Кога викам наследство, мислам на животно наследство, на научени лекции, на подадена рака, на искусена љубов, на искусена тага и на сѐ што друго следува со тоа. Пред да кажам повеќе за тоа кој е Јас сум и зошто беше основана, заборавив да се претставам, јас сум Симон, работам во Save the Children, тоа е невладина хуманитарна организација во Холандија, сум вклучен во кризи низ светот, моментално во Јемен. Последните 4 години, али мене секој пат срцето некако ме воде да можам, дека, не дека можам, секој ден може, ама јас чувствувам потреба да бидам вклучен у некаков процес на трансформација, не на државата од кој што идам, туку со народот со кој што делам најмногу сличности. Не сум фанатик на државата како структура и како форма, али моето срце ги сака тие луѓе со кои што сум се сретнал и со кои што сум имал можност директно да осетам какви предизвици имат низ животот. Така некако дојде и Јас сум. Јас сум беше иницијално креирано од 2016 година, кога се вратив од Франција тој период и ако некој се сеќава на случајот на Тимјаник, кога луѓето од Тимјаник, од едно село Неготинско, беа против отварање на домот за лица со попреченост, кои што беа извадени од центарот во Демир Капија. И тогаш они беа против. А јас и мојата другарка Гага, која што е лице со попреченост, со кој што веќе сме другари повеќе од 10 години, испаднаме тогаш у еден мирен марш да поддржиме иницијативата за отворање на тие центри и да му покажеме на лицата од Именик дека лицата со попреченост се исти личности кои што имаат исти потреби како и сите ние, но само се малку поразлични. Доколку влеземе у нас, ние ќе сватиме дека секој од нас е различен. Само кај лицата со попреченост нивната различност е видлива и им оневозможува да прават се што може еден човек без видлива надворешна попреченост би можел, како, не знам, како јас кој што нема физичка попреченост, можам да ги правам сите нешта кои што сакам. Али ако влеземе малку внатре, ние сите гледаме дека имаме некаква попреченост или нешто што не прави поразлично од другите. Е, токму таа различност ја креира и Јасум, да не потсете дека не можеме да го гледаме проблемот индивидуално, туку проблемот е колективен. И ако сакаме да градиме еден исполнет живот, мора тоа да биде базиран на еден колективен баланс. Идејата на Јасум тргна тогаш кога се отвори тој центар у Именик, всушност после некое време јас не можев да ги видам тие деца надвор. И покрај тоа што лобирав за таа идеја, и кога дојдов у контакт со центарот и ги прашав: „Добро, еве сега се отвори центарот, зошто не ги вадите овие деца да бидат дел од средината?“ Нешто што јас си го замислував како инклузија, да бидат дел од претстави, да дојдат у барот, да испаднат на чаршијата на воздух, да одат у паркот. Тогаш добив информација од нив дека патиштата не се пристапни. И тоа е главна причина зошто у Неготино лицата со попреченост кои што беа извадени од центарот од Демир Капија не можат да пристапат, да бидат вклучени во општеството. И тука се креира организацијата Јасум, кој што беше граѓанска иницијатива, неформално креирана, заедно со уште пет други луѓе кои што беа во тој период вклучени. И со тие луѓе ние почнавме да градиме една идеја да пробаме инклузијата како прашање да ја внесиме во администрацијата у Неготино. Како? Така што отидовме во администрацијата у Неготино, во локалната самоуправа и ги прашаме: „Добро, другари, за да правиме инклузија, што ви е потребно? Зошто патиштата не се направат? Што е потребно? Дали е проблемот само пари или постои некаков друг проблем?“ За среќа, локална самоуправа беше многу искрена и кажа дека покрај се друго имат недостаток на човечки капитал, на луѓе кои што ќе може да го изработат тој проект. Можеме, имаме две опции у тој период. Едната е да обвиниме локалната самоуправа, а другата е да ги поддржиме. Ние не сакаме да навлеваме што е тоа и како треба да се направи, тоа кажаме: „Супер, ние ќе го направиме проектот базиран на генералниот урбанистички план у Неготино и ќе пробаме да направиме план како да ги адаптираме сите лица, сите улици со рампи, за да можат лицата да испаднат од нивните куќи и да стигнат до градот.“ Тоа е првата точка на инклузија. И ете, некаде поминаа точно 3,5 или 4 години, ние го направиме планот, беше даден у општината, имаше промена на менаџментот у локалната општина у Неготино и конечно пред година време имаме имплементација. Моментално главните улици у Неготино се адаптирани за лица со попреченост. И ете, така некаде иницијативата функционираше на начин да биде неформална иницијатива, немаме никаков правен статус. Се до моментот кога не ја сретнав Милица прво. Милица беше можда и мојот најголем ветер у грбот да осетам дека не сум сам, затоа што е многу тешко да водиш еден таков голем процес. Она беше првиот човек кој што се појави, беше баш силен ветер у грбот, да можеме да го водиме процесот. И некаде при крајот на 2024, заедно со Буба, со тебе, Бубе, и со Верчето и Фросина, креираме организацијата, која што сега е Здружение за поддршка и развој. Е формално регистрирана и самото здружение има за цел да опфате три главни, има три главни цели. Едната цел е да поддрже лица со попреченост, втората цел е да ги поддрже млади лица со посебни таленти и третата цел е да го поврзе човекот со природата и природата со човекот. Е, сега може јас да кажам за крај, да не зборам само јас, може јас да кажам само генерално зошто се овие три теми, а после, Бубе, ти како координатор на активноста за поддршка на лица со посебни потреби, можда можеш да дадеш увод што е тоа што ќе го правиме како конкретна активност. Ние одлучиме да ги поддржиме лица со попреченост, затоа што од мое искуство се лицата у Македонија чиј глас е одземен од стигмата у општеството. Со оглед на бројот на проблеми со кои што се соочуваат секојдневно, у некој дел од времето, од периодите кога навлегав во оваа проблематика, знаев малку и да ги осудам или да прашам зошто родителите не се поактивни, зошто они не превземат некаква иницијатива. Се додека не сфатам дека и самите родители, како и лицата со попреченост, се на некој начин изморени од целата битка. Кога ти се бориш и постојано се имаш препрека на секој чекор, у даден момент и ги разбирам дека и самата мотивација станува послаба. Така да, лицата со попреченост се наша целна група за да му покажеме дека не се сами и дека заслужуваат да имат ветер у грбот. А втората група се лица со посебни таленти. Зошто? Затоа што веруваме дека мајката земја, дека природата создава луѓе и секој еден човек има некаков талент. Секој еден човек има талент. Али има луѓе кои што нивниот талент е доста развиен. Не знам, еве да го земеме пример Тоше Проевски. Тоше Проевски се роди веќе со афирмиран глас. На него му требаше многу малце за да може да го покаже тоа што му го дала неговата природа. Али сум сигурен дека природата создала такви таленти како Тоше, кои што никогаш светот не ги видел. Постојат уште. Секојдневно се раѓаат. Е, сега, нашата идеја преку Јас сум е да најдеме начин да бидеме ветер у грбот на такви млади луѓе кои што природата им дала посебен талент. Е, како ќе ги поддржиме тие млади луѓе? Е, тука ти предавам тебе, Бубе, со оглед дека ти ја водиш таа активност, да кажеш што е тоа што го правиме и ќе го правиме во иднина. Да, мислам дека тие што ја следат нашата страна и Јас сум, и тие што го следат мојот, твојот, профилите исто на нашите останати членови кои што ги кажа, Верица Огнјанова, Милица Пауновска, Фросина Здравковиќ, исто така и нашата волонтерка Александра. Мислам дека се во тек со тоа што моментално го имаме пуштено, споделено повикот за доделување на грант од 18.000 денари, кој што е наменет за млади лица до 24 години, кои што, како што кажа и ти самиот, кои што веќе во себе знаат и се свесни за својот талент и потребно е само преку аплицирање на апликативниот прашалник кој што го имаме споделено, да ги пополнат прашањата, а ние според критериумите кои што веќе ги имаме, да ги оцениме и да ги ставиме на една листа со оценка, каде што тие што имаат највисока оценка ќе бидат поддржани преку финансиската поддршка од 18.000 денари, но исто така тоа што стои како предлог, а не само како предлог, туку и како дел од активноста е дека покрај финансиската поддршка, овие млади луѓе може да се запознаат и со кариерното советување како еден процес за како нивниот дар и талент во иднина да може да го користат и да го афирмираат преку промените кои што ќе се соочуваат во иднина, внатрешни, но исто така и надворешни промени. Да, повикот е сѐ уште отворен и крајниот рок за аплицирање е до 10 мај. После тоа следува бодирањето од страна на комисијата која што е оформена помеѓу нас и се состои од три члена. И по завршувањето на бодирањето на апликантите, апликантите ќе добијат резултати за тоа кој од нив е избран да се поддржи, но секако и останатите остануваат во листата на чекање, може да се каже, кога ние ќе ги имаме средствата, за да може да ги поддржиме и останатите апликанти. Да. Мислам дека, да, генерално информациите околу оваа активност се тие. И секако ќе го следиме овој процес на спроведување и ќе ги согледаме сите потребни промени кои што понатаму може да се извршат, сѐ со цел да добијат апликантите една поддршка која што им е потребна. Супер, може, Бубе, само да потенцираш што ние подразбираме под посебен талент. И на тој начин да пуштиме ете повик на тие што ќе го гледат, да можат да го прошират повикот. Што значи лице со посебен талент? Да. Што значи лице со посебен талент? Тоа не значи, значи, само доколку лицето смета дека треба да си го пополни на некој начин своето време и со тоа да аплицира во нашиот, да аплицира за грантот кој што го доделуваме, туку потребно е претходно да има самото младо лице некакво веќе искуство со тоа што во себе го носи како талент и да има веќе искуство за афирмација на неговиот талент. Тоа значи, како пример, за да биде полесно или појасно за тие кои што ќе не слушаат, тоа може да биде пример младо лице кое што веќе има талента за пишување поезија и кое што можеби претходно веќе има напишано книга, има учествувано во некои натпревари, конкурси, кај што го афирмира својот талент и секако овие апликанти се во предност за да може да бидат повисоко бодирани и да може да бидат поддржани од наша страна. Супер, мислам, да, баш тоа. Само мислам, не знам дали напомену, уште еднаш да помениме дека имаме граница од 24 години, таа е граница која што нашата организација ги смета за млади лица, според таа граница која што ја користи Обединетите нации. Затоа баш 24 години. Така да, ако сте до 24 години или познавате некој што е до 24 години, постои изразен талент, како што спомна Љубица, у делот на природни науки, спорт, уметност, некакво хоби, кој што има посебен талент, како, на пример, не знам, е добар сликар, има супер фотографии, ама му е потребна некаква страна, му е потребна да оде на некаков курс посебен со кој што ќе може да го афирмира тој негов талент. Или како што спомна Љубица, кој е добар сликар и веќе бил на некакви изложби и има да покаже какви резултати има постигнато, у тој случај, да, може да аплицира за, на пример, професионални бојци, нешто кој што ќе му даде буст, нешто кој што ќе го дигне неговиот талент, да може да го афирмира за еден ден преку неговиот дар од природата да може да направи исцелување, да направи, да шири таа уметност низ луѓето, затоа што мислам дека уметноста е еден начин да се направи едно колективно исцелување и будење на нацијата колективно. Така да, да, супер. А ако имате, дечки, некои, пуштете апликација до 10 мај. И може, еве, едно прашање на кое што не знам, Бубе, дали сакаш ти да одговориш или сакаш јас да одговорам. Јас често пати кога сум гледал вакви некои грантови, секој пат сум си викал, бе, како овие луѓе наоѓаат пари да даваат грант? Од кај му се тие пари, од кај они, од кај шо прават? Така да, мислам дека заради транспарентност е убаво и тоа прашање да го одговориме. Не знам дали сакаш ти, дали сакаш јас да го одговорам. Да, јас може на кратко да кажам тоа што го знам, ама мислам дека ти си повеќе вклучен во сето ова. Може да кажам дека донациите или начинот на кој што ги финансираме грантовите кои што ги доделуваме се од индивидуални и од корпоративни донации, а подетално може да споделиш ти на кој начин сето тоа се спроведува. Па, да, индивидуалните донации, како што спомна, тоа сме луѓе, прво ние од самиот тим, сме луѓе кои што имаме желба да донираме, затоа што и постојано сме го правеле тоа, али овој пат сакаме тоа да биде у форма, у некаква форма. Значи, не дека не веруваме на се добро што постои околу нас, постојат многу добри иницијативи, али идејата беше таа инвестиција, тие средства кои што ние ги даваме у донација да ги ставиме ние у наша форма и да ги донираме на луѓето. Секако тоа не е, целата сума не е покриена од нас, туку има луѓе со кои што јас и останатите од тимот имаме врски како наши пријатели, наши роднини, наши луѓе кои што не познаваат, у кои што, у чии очи имаме ние доверба. И сите тие луѓе кои што сакаат да донират, веќе има донирано пари, нема да го спомнам името, имаме една наша пријателка која што организираше роден ден и сите средства кои што ги собра од роден денот ги донира на нашата иницијатива и автоматски овој грант, првиот грант за поддршка на лице со посебен талент е покриен од тие средства. А другите два гранта за кои што ќе збориме малце покасно се покриени од други средства, исто дел од неа, дел од некои други индивидуалци кои што сакаат да донират. Така да, еве, може тука да пуштиме повик за секој еден кој што оваа идеја и у оваа организација чувствува дека е каналот преку кој што сака да даде поддршка, може да донира. Секако тоа може да биде 10 денара, може да биде 100 денара, може да биде колку чувствува. И како ние ја собираме сумата, како што кажа Љубица, така одиме по листата и ги доделуваме грантовите. Сега, не знам дали е потребно тоа да го нагласам у делот на корпоративните донации. Ние како тим имаме создадено наши правила и вредности, така да не сме отворени за донации од секоја корпоративна, од секоја компанија, затоа што нема логика да поддржиме ние, да земеме пари од една компанија чија основна цел не е афирмација на некако население, туку потенцијално е уништувач на колективната свест, да земеме од таа компанија донација, а да ги даваме на млади лица. Некако ни нема логика, затоа изградиме систем на вредности, така да секоја една корпоративна, секоја една компанија која што сака да донира, прво поминува низ листа на проверка. Така да, ете, тоа е начинот на кој што се финансира и ќе се финансира во иднина ваквите активности. Да, мислам дека тоа што треба да ја запознаеме јавноста, дека сѐ уште мислам дека немаме споделено сметка и начин на кој што може да се прават донациите, но во блиска иднина дека сето тоа ќе се овозможи преку страната на ИАСУМ ќе бидат споделени начините на кои што може луѓето или компаниите да донираат, доколку сакаат на овој начин да се споделуваат и да се поддржуваат и младите луѓе, но и останатите таргет групи кои што ни се опфатени, тоа се лицата со посебни потреби. И мислам дека и ова може да го напоменеме, дека и целта на нашата организација исто така вклучува и луѓе кои што работат на својот личен и колективен развој, без разлика на нивната возраст. Но сето тоа понатаму, кога ќе имаме одредени проекти и активности, секако ќе бидат споделени во јавноста. За сега тие активности кои што ни се актуелни, кои што ни се активни, се токму ова за кое што моментално разговараме, активноста за доделување на грант за млади лица, талентирани лица, и следниот грант кој што наскоро ќе биде пуштен, за тоа може, Симон, да ни кажеш нешто повеќе за следниот грант кој што ќе го доделуваме. Да, можам да кажам, да, сигурно, еве, гледам дека има неколку дечки кои што се уклучени, ако некој има некакво прашање во врска со организацијата, слободно пишите. Се надевам дека, Бубе, ти можеш да го гледаш, веројатно јас би го видел, не знам, ако има некаков коментар, ако има некакво прашање, слободно поставите. Да, Љубица, координатор на активноста за поддршка на лица со посебен талент, со дар од природата, ги поддржуваме со грант, ќе ги поддржиме и со кариерни советувања од страна на Љубица како кариерен советник. Секако, оваа активноста е пилот. Пилотираме. Ќе видиме дали ќе има успех и ако има успех ќе продолжиме. Ако нема успех, ние веруваме дека универзумот ни ги дава патиштата у кои што треба да продолжиме. По тоа што до сега сме го имале како апликација, мислам дека сме на прав пат. Имаме прекрасни идеи кои што стигаат од млади луѓе. И сум многу среќен што гледам дека има млади, афирмативни, перспективни млади луѓе кои што ќе го будат овој свет. Али паралелно Како надополнување на сето ова што го кажа, мислам дека низ самиот процес се развиваме и се поддржуваме ние како тим. И првично ние како тим, како што се развиваме и се поддржуваме, мислам дека таа поддршка и развој ја нудиме и на јавноста, на таргет групите кои што ни се. И како што кажа и самиот, ние низ самиот процес учиме за низ процесот и ги согледуваме сите промени, дали е потребно да продолжиме низ овој пат кој што сега го одиме или потребно е во иднина да го промениме и да се движиме заедно низ промените кои што се неизбежни. Да. Да, апсолутно. Мислам, да, и причината зошто сме ние делот у организацијата е да пробаме и ние да учиме низ цел процес и низ чувството за емпатија и за алтруизам да си ја храниме душата дека сме у сервис и дека работиме на таа голема идеја да конечно човештвото свате дека ние сите сме едно и дека сите други етикети кои што си ги носиме на нас, на машко, женско, македонец, холанѓанин или било какви други, бел, црн, плав, се само етикети кои што нашиот ум ги создава, а у базата, у есенцијата ние сите сме едно. Другата активност која што ја правиме и која што можеме да ја споделиме, затоа што веројатно ќе биде пуштен повикот или до крајот на денот или утре, тоа е поддршка на лица со попреченост. За разлика од лицата со талент, за лицата со попреченост немаме возрастна граница. Тука станува збор за поддршка на лица кои што имат некаква идеја, сон или желба кој што сакаат да им биде остварена. При тоа не се поддржуваат идеи од нашата организација за поддршка на идеи како основни помагала кои што се потребни, или лекарства, или се она кое што треба по правило да го обезбеди државната институција. Зошто? Затоа што ние, нашата цел е да најдеме идеја, да ја поддржиме идеја која што ќе биде одржлива. Ако дадено лице со попреченост има потреба од количка, инвалидска количка, и нашата организација собере средства за да обезбеди таа една количка, се поставува прашањето дали е етично, дали ние го решаваме проблемот, а проблемот не е на самото лице кое што аплицирало, туку проблемот е на национално ниво. И дали со третирање на посебни индивидуални случаеви ние сме решение, помагаме, или у големата слика само го одржуваме проблемот. Се надевам дека е тоа јасно. Затоа нашата идеја преку овие грантови не е поддршка на медицински помагала, лекарства, операции, покрај тоа што ние дефинитивно сметаме дека тоа е апсолутно потребно, али у нашиот контекст, нашата идеја е да поддржиме лица кои што имаат некако нешто да дадат у светот и преку тоа давање да си остварат својата мисија, како на пример, јас знам лице со попреченост кој што е музички многу талентиран, а семејството нема доволно средства за да купат голем, како клавир, како и да се вика, електричен клавир. Така да, идејата е да ги најдеме тие лица и таквите лица да ги поддржиме, или знам еден број лица со попреченост кои што пишат многу убава поезија. И преку овие средства идејата е да стигнеме да ги поддржиме, да ја издадат таа книга, да бидат видени, да бидат слушнати, да се појави нивното светло у општеството, да општеството виде дека и тие луѓе светат и дека тие луѓе не се товар на системот, туку тие се дарови на системот и така треба да ги гледаме. Многу често јас кога сум со мојата другарка, кога сум бил надвор со неа, многу често ги гледам погледите на другите луѓе кои што ги гледаат лицата со попреченост со жалување. И таа стигма треба да тргнеме. Ако е лице со попреченост, не значи по дефолт дека е сиромашно лице. Лице со попреченост значи дека е само поразлично. И тоа е многу битно општеството да го свате. Можеби јас најголемите мои лекции сум ги научил баш од лицата со попреченост. Затоа што само со нив комуницираш без филтер. Таму немаш потреба да пазиш што ќе кажеш, како ќе кажеш. Туку таму само можеш да биди, само биди покрај нив. И тоа е доволно. Така да, идејата наша преку овоа здружение е да стигнеме до тие лица, да ги поддржиме у остварување на нивен сон. И имаме средства за среќа да обезбедиме два гранта. Значи, две лица ќе бидат поддржани со 18.000 денара за сега, а како што кажав, повикот ќе оде веројатно утре, и сите вие кои што познавате некое лице со попреченост, слободно споделите го повикот за да стигнеме до таму кај што треба да стигнеме и до тоа лице кој што ние би му биле ветер у грбот. Ете, накратко тоа, ако нешто испуштив, Бубе, слободно додади. Да, мислам дека генерално тоа што моментално ни е актуелно и што го работиме, се овие две активности и мислам дека ги доловивме потребните информации за да може луѓето да знаат како може да аплицираат, кои може да аплицираат, како може да ги задоволат критериумите. Но секако при отварање на самиот повик кој што го споделуваме на нашите социјални мрежи, може преку прашалникот да појасно да ги видат прашањата кои што треба да ги одговорат и со тоа да го разјаснат тоа дали се вклопуваат со критериумите кои што треба да ги исполнат. За секои наредни активности, да, ќе ги споделуваме, ќе бидат во тек, ќе биде во тек јавноста тоа што го работиме. Да, прашања немаме моментално, тоа што го гледам. Немаме некои коментари кои што се споделени од тие што моментално не гледаат. Да, мислам дека доколку, Симон, имаш нешто за крај да споделиш. Па ништо, мислам дека сето тоа што требаше е кажано, споделите ги повиците, ако ви чувствува душата, донирајте, наскоро ќе има сметка, и ако имате желба да се вклучите со активизам у Јас сум, портата ви е секогаш отворена. Важно е да донесете некаква идеја, да бидеме проактивни, невладиниот сектор секогаш ни остава простор да бидеме креативни и да бидеме надвор од некаква рамка, туку да чекориме на начин на кој што ни вика срцето и у баланс со умот и со душата. Така да, ако некој има желба, дојдите, ќе разговараме дали оваа организација може да си го најдете вашето место. И тоа е тоа. Фала ти, Бубе, што го организира овој повик, мислам дека е битно да стое у етерот. Да, фала ти, Симон, на тебе првично за тоа што ти ни дојде со сета оваа идеја која што денес, еве, се реализира и денес сме тука. Да, мене ми е искрено многу драго за нас и за тимот кој што работиме заеднички, за да може преку нашиот развој да допринесеме за развојот и на нашите целни групи. Еден од моите учители, кога му викам фала за сите лекции кои што ми ги дава, ми вика: „Симон, тоа не се мои лекции.“ Така и оваа идеја не е моја идеја, јас сум само каналот на идејата, идејата веројатно иде од изворот, за што сум многу благодарен. Да, ништо не е случајно што денес сме и јас и ти тука, што сме заедно со тимот и што го работиме сето ова што го правиме, да. Да, и јас така верувам. Да. Да. Верувам дека преку сето она што го правиме, преку сите наши лекции, универзумот не поврзува токму со тие луѓе кои што ни се потребни. Сигурен сум, да. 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 Така, мислам дека и нашите апликанти ќе бидат на некој начин поврзани со тоа што сме ние, за заеднички да учиме и да се развиваме. У тоа сум сигурен. У тоа сум сигурен дека апликацијата ќе стигне баш на оние кои што му треба. Затоа, да, ние не правиме преагресивна кампања за да, не знам, ќе стигне апликацијата таму кај што треба да стигне. У тоа сум сигурен. Да. Да. Ние тоа што сметаме дека треба да го спроведеме, да го направиме во моментот, ќе го направиме и оставаме на универзумот да ни покаже што е тоа што треба да се направи како следен чекор. Баш така. Да си брка работи. Да си брка. Супер. Да, до некој следен наш нов чекор, да. Да. Се гледаме повторно, да. Се гледаме, се гледаме. Фала, Бубе. Чао, чао, чао на сите. Ви благодарам на сите, имајте убава вечер и секое добро. Пријатно.